Големо невреме вчера попладне зафати делот Хрватска, а најлошо беше во општините Голем и Мал Буковец, каде беа уништени оранжерии, а посебно погодени биле оранжериите во кои се одгледува цвеќе и кои произведуваат половина од вкупното производство на цвеќе во Хрватска. Невремето проследено со ветер, дожд и град со големина на тениски топчиња, во средата зафати дури 5 жупании во Хрватска. До тамошната дирекција за цивилна заштита пристигнале пријави за оштетени покриви, паднати дрвја на патиштата и оштетени возила.